Здраво, деца! Слушнете го денешниот возбудлив расказ. Со брзи чекори Илија излегол од палатата на царот. Едно било јасно. Не можел да губи време, бидејќи безбожниот цар ќе направил се што е во негова моќ да го убие Илија. Тој не се плашел, бидејќи знаел дека Бог е верен и нема да го напушти. Бог на пророкот му зборувал многу јасно. Илија, оди одовде. Оди на исток и скри се кај потокот Керит. Таму можеш да пиеш од потокот, а јас ќе обезбедам храна за тебе. Дали знаеш како Бог го направил тоа? Тој испратил гаврани, кои на Илија му носеле месо и леб. Тоа прекрасно нешто навистина се случило. Бог испраќал храна по воздушна пошта за појадок и вечера на Илија. Бог е верен. Се што му било потребно на неговиот слуга, Бог му дал. Скришно место, храна и пијалак. Во тоа време многу луѓе имале тежок живот. Немало дожд, немало жетва и немало храна за јадење. Најпосле се исушил дури и потокот Керит. Кога се случило тоа, Бог му покажал на Илија друг пат до Сарепта, што се наоѓала преку границата. На влезот на градот, тој замолил една жена. Дај ми чаша вода и парче леб. Жената тажно го погледнала и кажала со уморен глас. Немам повеќе ништо. Ми остана само грст брашно во садот, а во стомната има неколку капки масло. Тоа е се што имам. Сега само што сакав да направам нешто за да јадеме јас и мојот син. Доволно е за уште еден оброк, а потоа ќе умреме. Не плаши се. Бог ме испрати кај тебе. Тој рече дека брашното нема да се потроши и стомната со масло нема да биде празна, се додека трае оваа суша. Бог е верен. Што и да вети, секогаш ќе го исполни. Брашното не исчезнало, стомната со масло не се исушила, иако жената ги употребувала двете нешта секој ден со цел да направи нешто за јадење. Пророкот Илија, жената и нејзиниот син секогаш имале доволно. Зар тоа не е прекрасно? Бог е верен. Секогаш можеш да зависиш од него. До следното слушање. Ако сакаш да не контактираш или ако имаш прашање, пиши ни на radio7kids@gmail.com. Чао!